Кажете ни најпрво кои се основните работи кои треба да ги знае некој кој решил да одгледува животни или да чува домашен миленик? Пред се, секој кој што сака да чува домашен миленик треба да знае дека веќе кога се грижи за миленикот треба, ако го чува дома, значи без разлика дали во домашни услови или пак надвор во двор, треба да има здрав миленик. Пред да го земе миленикот, секој граѓанин најпрвин доаѓа во нашата ветеринарна станица да се информира кои се неговите приоритети како сопственик, кој што информативно да се запознае што се треба да направи за да има здрав домашен миленик во својот дом. Најпрвин треба кучето да се донесе на преглед во нашата станица, да се види дали станува збор за здраво кученце, дали има некоја вродена мана, дали станува збор за рахитис, затоа што најчесто младите кученца ги напаѓа болеста рахитис, искривување на коските и тогаш се започнува со витаминска терапија на самото куче. Затоа што ако имаме здрави нозе, здраво тело, ќе имаме и здрав миленик. Исто така треба да се обрне внимание и за да се внимава кучето да биде прочистено од екто и од ендопаразити. Значи на тој преглед, кога ќе го донесе сопственикот миленикот во нашата станица, се гледа дали има некој ендопаразит, дали станува збор за вошки, шуга или пак болви и крлежи. Тогаш се применува со препишување на препарати за прочистување на тие ендопаразити, ектопаразити, а исто така треба да се внимава на да се внимава и да се запази редот за примена на апчиња против ендопаразити, значи народски кажано глисти кај кучињата. Сега, ако сакаме да имаме здраво куче, треба да се запази редот за прочистување на глистите. Најпрвин се дава до првите 6 месеци, се дава секој месец во зависност од телесната маса на самото милениче, а потоа на секој 3 месеци додека е здраво кучето. После прочистувањето на глистите треба да се обрне внимание на вакцинацијата кај самите кученца. Исто така треба до 3-месечна возраст кученцето да прими 3 вакцини за да имаме здраво кученце. Најчесто во тие периоди кучето биде нападнато од штенечак, кај народот познат, и за да се избегне таа болест се вакцинира кученцето, а потоа над 8-месечна старост задолжителна вакцина е вакцината за бесниво, која што е со закон пропишана и секој сопственик на куче мора да ја регулира таа вакцина и треба да ја прими самото куче. Исто така треба да се обрне внимание и за начинот на чување на кучето. Веќе кога се чува во домашни услови, сопственикот треба да знае дека неговиот миленик континуирано и постојано ќе се митари. Затоа што самото милениче се чува во константно иста температура, не знае дали надвор е зима, дали е лето и не знае дали треба да го смени влакното во летно или во зимско. Треба да бидат свесни дека веќе кога го чуваат миленикот дома, дека ќе имаат постојан проблем со испуштање на влакна на самото милениче и постојано треба да го чешљаат или грумираат 2 пати дневно со специјални чешели. А исто така треба да обрнат внимание и на начинот на исхраната. Ако сакаат да имаат здраво куче, треба да го хранат со готови храни кои што се избалансирани, богати со витамини, со калциум, со минерали, значи ги имаат сите потребни состојки во нив, да ги избегнат домашно куваната храна, значи да избегнуваат вегетосана храна, кромидосан или она што ќе остане од ручекот па да му го дадат на самото милениче. Евентуално можат да применуваат динстана храна, значи само сварена со малку зајтинче и малку солца, за да се избегнат проблемите со дигестивниот систем, пореметувањата во дигестивниот систем кои што настануваат кај милениците. Дали сопствениците доволно се грижат за своите миленици и зашто најчесто бараат помош во вашата ветеринарна? Пред да земат значи миленик во својот дом, доаѓаат на информативен разговор, се запознаваат со сите услови, се запознаваат со што треба да прават за својот миленик, начинот на грижата, а исто така и при не дај Боже, ако настане до настинка на кучето, појавување на проливи, нормално се јавуваат во нашата станица, тражат помош, се терапирани од страна на нас
и потоа исто така овдека се информираат за не сака, ако евентуално не сакаат нивното кученце да има потомство, се врши кастрација на миленикот, дали станува збор за женско или за машко, доаѓаат значи до овариохистеректомија кај женските, отстранување на тестисите кај машките, решен проблем од таа страна, значи, а исто така ако не сакаат да го да се сврши оперативен зафат, постојат и хормонски инекции кои што се ставаат кај женските кучиња, со тоа што се избегнува циклусот кај самото куче и едноставно сопственикот има и помирно куче и ги нема оние проблеми на крварење на кучето, оставање на флеки во својот дом, исто и тој проблем можам да кажам дека е решен. Се на се можам да кажам дека тетовчани оваа година изненадија со бројот на купени кучиња од страна на сопствениците. Во нашата амбуланта секојдневно доаѓаат нови сопственици со нови миленици, што е можам повеќе за разлика од прошлите години и се многу совесни сопствениците кон своите миленици. Значи ги чуваат во најдобри можни услови и едноставно ги сметаат како член на нивното семејство.